Од вчера вечер започна да важи забраната за движење во периодот од 21 часот навечер до 6 часот наутро. Полицијата има засилени контроли и дополнителни пунктови. Генерална оценка е дека забраната се почитува, но регистрирани се и прекршувања. На Тетовско-Гостиварското подрачје евидентирани биле вкупно седум прекршувања на полицискиот час, во Гостивар две, а во Тетово пет. Покрај редовните патролни служби во текот на полицискиот час, ПС Гостивар има поставено седум пункта на територијата што ја покрива. На пунктовите има по двајца униформирани полицајци и еден од надворешната канцеларија на полициската станица. Освен овие, има 24-часовен пункт на магистралниот пат Гостивар-Кичево, на раскрсницата за Дебар. Дежурни пунктови има и на Тетовското подрачје. Полицискиот час не ги опфаќа припадниците на МВР, армијата, противпожарните служби и лицата вработени во комуналната хигиена кои работат во смени. Од забраната исто така се исклучуваат лица кои имаат потреба од итна медицинска помош, кои се во животозагрозувачка состојба и оние кои одат на дијализа. Притоа, тие можат да бидат во придружба на најмногу уште двајца. Во Тетовско-Гостиварскиот регион над 500 лица имаат потпишано изјави за самоизолација.